10 нови доктори на науки беа промовирани на 13-тите поред Митровденски средби на доктори на науки, кои се одржуваат од 2002 година па наваму во организација на роднокрајното одделение на Националната установа библиотека Гоце Делчев Штип. Според раководителот на ова одделение Делчо Везенков, од почетокот на организирање на оваа манифестација во 2002 година, евидентирани се вкупно 159 доктори на науки, а во 2014-та се промовираат 10 мина. Добре дојдовте на 13-тите Митровденски средби на доктори на науки од Штип 2014, кои Оделението за роднокрајна дејност Ацо Шопов при Националната установа Университетска библиотека Гоце Делчев Штип континуирано ги организира уште од 2002 година, а кои стана препознати белек на нашиот град и надвор од границите на нашата земја. Семејството на научните работници од Штип, кои се имат стекнато со највисокиот академски степен доктор на науки, а кои ги имаме евидентирано кај нас, имаме релевантни податоци за нив, достигна до импозантната бројка од вкупно 153. Од овој број, денес свечено ќе бидат промовирани 10 нови доктори на науки од нашиот град. Средбите имаат за цел да ги представат новите доктори на науки пред пошироката јавност и да им укажат на потребата од нивно понатамашно неуморно ангажирање во научно-истражувачката работа, со што ќе придонесат за нивна лична сатисфакција и афирмација, а со самиот тој чин ќе го афирмират и нашиот град и нашата земја. Најголем дел од денеска промовираните доктори на науки се веќе ангажирани на факултетите на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Меѓу нив е и доцент доктор Драгана Кузмановска, доктор по филолошки науки, за која говореше професор доктор Силвана Симоска. Мене ми припаѓа денеска двојна чест, бидејќи не само што ја промовирам пред вас докторската дисертација и докторот на науки, мојата исклучителна, би рекла исто надарена, докторантка Драгана Кузмановска, денес доцент на Универзитетот во Штип. Туку воедно и мајката Драгана, која во периодот на генезата на докторатот созреваше и расцветуваше паралелно како академски подмладок, но и како мајка во блажена состојба. Твоја промоција има и доцент доктор Марија Гогова Самоников, доктор на економски науки, и асистент доктор Дарко Лазаров, исто така доктор на економски науки, чии трудови ги презентираше професор доктор Трајко Мицески од економскиот факултет. И почитувани млади доктори, мене ми е драго кога гледам ова убава младина, богата со знаење и богата со идеи. Значи мене ми е чест да промовирам денеска моите, односно моите соработници од економски факултет во Штип, факултетот кој го изградивме и кој добро се котира во Република Македонија, и се надевам заедно со университетот ќе бидеме изјавно промисло во наредниот период. Се работи за двајца млади прекрасни докторанти, односно доктори се науки, млади доценти кои на вистина вложија многу во својот учење, во својото надоградување, вложија многу во својата работа и приврзаност кон работата. Беа посветени со љубов кон работата и за тоа и следат и резултатите. Се работи за две докторски дисертации од Марија Гогова на тема финансиските иновации како предизвик пред финансиските институции и нивно вклучување во регулацијата. Другата тема беше анализа на детерминантите на динамиката на растот на македонската економија во контекст на новата институционална економија и новата теорија на раст од Дарко Лазаревски. Во присуство на бројни гости, професори и асистенти, градоначалникот на Штип и роднини пријатели на докторите на науки беа промовирани и доктор Благица Донева, доктор на технички науки, како и асистент доктор Даринка Маролова, доктор на филолошки науки, и асистент доктор Ѓорги Димов, доктор на технички науки. Јас сум Даринка Маролова, доктор на филолошки науки. Темата на мојот докторски труд беше културата во прозата во транслатолошко светло со екземпларна анализа на германски и македонски текстови паралелно со нивните преводи од германски на македонски и од македонски на германски јазик. Вработена сум на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип како асистент на групата по германски јазик и книжевност. Јас сум Ѓорги Димов, доктор на технички науки на факултета за природни технички науки, Институт за геологија. Докторирав на тема со наслов методи на дефинирање и истражување на неогалично архитектонско градежен камен во Република Македонија. Една да речеме релативно нова и популярна тема, посебно во рамките на просторите во Балкан и Југоисточна Европа, станува збор за
една да речеме модерна методологија, нова методологија која што треба се имплементира во веќе постоечките. Покрај сите овие доценти и асистенти на Универзитетот Гоце Делчев беа промовирани доктор Данче Николовска-Вратеовска, доктор на економски науки, асистент доктор Панче Димитриев, доктор на медицински науки, доктор Мики Рунтев, доктор на економски науки и асистент доктор Маријан Гюровски, доктор на политички науки.